Добар ден, почитувани, ова е најновата Телма амбуланта. Јајниците се дел од репродуктивниот систем кај жената. Зошто јајникот е место каде често се развиваат тумори и цисти? Може ли бенигниот тумор да премине во малиген? Ракот на јајниците се смета за една од најагресивните болести кај жената, кај која што, доколку болеста не се диагностицира на време, нема многу опции за лекување. Па како да се открие ракот на јајникот навремено? На која возраст обично оваа болест се манифестира и кои се ризик факторите за незината појавност? Имаме низа прашања кои што ќе ги упатиме на недештиот гостин, доцент доктор Игор Алуловски, субспецијалист по гинеколошка онкологија од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Разговорот стартува веднаш по рекламниот блок. За ракот на јајниците денеска зборуваме со доцент доктор Игор Алуловски, субспецијалист по гинеколошка онкологија во Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство во Скопје. Докторе, добре дојдовте повторно во студиото на Телма. Добар ден, поздрав до вашите гледачи, секогаш ми е драго да разговараме некош ваква за условно кажано неубави теми, меѓутоа важни. Ке започнеме од анатомијата, би рекла, од градбата на женските генитални органи, поточно. Секоја жена има два јајника, повеќето, значи доколку не се роди со некој дефект. Така е. По еден јајник од секоја страна на матката. И дали во јајниците, веднаш по раѓањето, се наоѓаат сите јајцеклетки кои што ќе бидат потребни во репродуктивниот живот на жената? Да, така е. Значи, еве имаме тука еден модел, кој што можете да ни го камерите како ќе представите. Да го фокусираат условно земјано. Тоа е еден модел чисто за да добијат представа, гледач. Знам често пати да го користам во разговор со пациенти за да сватат вака тродимензионално просторно за што станува збор и за кои делови од телото практично разговараме. Значи, овој еден модел на женски генитални органи. Значи, овој долниот дел е практично вагината, грлото на матката, телото, трупот на утерусот. И како што им кажа обичен пациент, тука расте бебето. Во тој дел. Ова извијуганиве се практично каналите или туби познати. И тоа се овариумите за кои што сега ќе разговараме, како што рековте, по еден од двете страни. Да, најчесто, меѓутоа во случај на некакви вродени аномалии и така натака, или ако заради имало потреба, оно што кажаме ние, да имаме причина да ги отстраниме јаниците, па да оставиме, да речеме, само еден јаник или таму каде што има потреба ги отстрануваме јаниците хируршки, сакам да кажам, кај одредени болести. Ова што ми го поставите прашањето, дали жената се раѓа со предодреден, условно кажано, број на јајцеклетки? Да. Значи, бројот на јајните клетки со кои што се раѓа или ајде да кажам, јајцеклетките се формираат во текот на растот и развојот, значи број на такви фоликули созреваат, така, примордијални е фиксен. Што значи дека кога ќе влезе жената во пубертет, девојчето, се жена термин користиме, меѓутоа кога ќе навлезе во пубертетот и кога практично ќе настапи првиот менструален циклус, тоа е веќе знак за или самото активирање на јаниците, будењето на јаниците со пошто за јаниците, освен тоа што се репродуктивен орган каде што се формираат јајните клетки или фоликулите, тие се и дел од ендокриниот систем. Затоа што практично се меѓу другото жлезди кои што излучуваат хормони. Конкретно естрогени и гестагени хормони, значи естрогени, прогестерон. Во зависно од која фаза на циклусот. Со други зборови, кога ќе почне активирањето на јаниците, доаѓа до будење, односно девојчето постепено станува млада особа, адолесцент и оно што кажаме зрела жена. И тоа се процеси. Оној целиот период на пубертетот и така натака. Сите тие работи што се случуваат во женското тело, не знам, растењето на дојките, појава на влакнетост на специфични делови на телото, кожата, промени на гласот, сето тоа се ефектите на естрогенот, кој што почнува да се лачи, па вклучително и првата менструација или менарха. И сето тоа понатака се повторува во овие циклуси, се до менопауза или што би значило последната менструација, последниот менструален циклус во оној репродуктивниот живот на жената. Тоа значи тогаш созрева последната јајцеклетка. На другиот крај. Па сега, не секогаш и не сите циклуси се овулаторни, што кажам. Значи имаме така наречени ановулаторни циклуси, каде што не мора да се ослободи јајцеклетка, затоа се нарекуваат ановулаторни. И тоа генерално земено. Значи при секој циклус
како што тоа се тие фази на менструација, 28 дневен така да речеме циклус. Значи во првата половина е онаа фаза кога практично имате така наречена стимулација, се лачат од хипофизата фоликулостимулирачки хормон кој што треба да ги стимулира, да го стимулира растот на јајцеклетките. И како што минува циклусот, тие јајцеклетки созреваат, односно фоликулите созреваат, во фоликулите се наоѓаат јајцеклетките. Некаде на средина на циклусот, кој што знаете кога ми е средина на циклусот, да се пазат, да не останат бремени. Обично доаѓа до прскање на тие фоликули, се ослободуваат јајцеклетките и тоа е периодот кога може пациентката практично еден на оваа страна на овој јајник е прикажан тој првиот дел, значи фоликуларната фаза кога расте од примордијален фоликул со стимулацијата на тој фоликулостимулирачки хормон, постепено расте, се развива до зрел фоликул или графов така наречен, кој што прска, се ослободува јајцеклетка, па настапува втората фаза, тоа е прикажано на другиот јајник, или таа лутеална фаза, формирање на жолто тело. Значи тоа е жолто кој ќе се корпус лутеум на латински, нели? Тоа е формирање на жолто тело кое што постепено од жолто тело станува бело и се губи како лузна на крај останува. И тоа се повторува секој месец. Меѓутоа, кога се активира, не се активира само една јајцеклетка, него се активираат група на јајцеклетки. При тоа имате тркање на едната, односно на другата страна, буквално тркање, од сите тие јајцеклетки созрева една, односно еден фоликул. Некогаш и два, па затоа имате близнаци. Сега тие може да бидат, нали, шикаме двојајчени, еднојајчени, зависно од тоа дали се ослободиле две јајцеклетки, се ослободила една јајцеклетка, па се поделила после и така натака. Сакам да кажам, при секој активирање на ениците се активира група на фоликули, не само еден. И практично пред секој циклус сите тие активирани фоликули се губат. Само еден доаѓа до тој графов фоликул. Што значи дека на секој циклус пациентката ги губи трајно тие фоликули. Што значи дека на крај кога веќе ќе се потрошат де факто фоликулите или настапува менопауза. Дали јајниците се место на кое што често се развиваат тумори и цисти? Па сега тоа е значи вака често кога ќе го зборуваме за таа патологија на јајници, мора да поделиме на она што е бенигна патологија и она што е малигна патологија. Значи, бенигните цисти секако се почести во однос на малигните, ние некојаш ги нарекуваме добар дел со тие такачни функционални цисти. Значи, може да се појави да достигне одреден раст, често пати фоликулите не прскаат, преминуваат во такачни фоликуларни цисти, може да пораснат. Тоа прави паника некојаш кај пациентките, меѓутоа во основа тоа се функционални цисти кои што можете самите да се повлечат, да прснат, да се регредираат, значи не се опасни самите по себе веднаш да кажам. И секако да има на група на прави, што ги кажаме овариални цисти кои што се бенигни по своите карактеристики и природа, не се опасни. Сега таа бројка на цисти е релативно почеста во однос на ова што е другава, да речеме условно кажано опасните тумори би ги нарекол во таа категорија. Дали се цистични, дали се солидни, дали се мешани по структура, може да бидат најразлични, а и по своите хистолошки типови. Сега ние затоа имаме таа диагностика процедури, почнувајќи од обичен ултразвучен преглед, со констатирање на одредени специфични ултразвучни маркери, така да ги наречам, според кои што ние може да се раководиме во правец на тоа дали иде повеќе кон бенигна структура или кон малигна структура. Па тука ни помага секој другите имиджинг техники од типот, компјутеризираната томографија, поретко магнетна резонанса ако треба, туморски маркери веќе често спомнувани, покачени се тие? Па не секогаш, знаете, туморските маркери... Има специфични кои што се однесуваат на јајниците? Има кои што ги нарекуваме такачни гинеколошки маркер, тоа е тој CA125 или карцин антиген 125, така се означува. Но, повторно веднаш да кажам, затоа што многу пати во амбуланта доаѓаат пациентки со веќе направени маркери, кои ќе прашам зошто е направен маркерот, па не знам, ги прават непотребно некојаш пациентките. Или не знам, може би некојаш од страв, меѓутоа не е тоа, нема потреба од такво нешто. Пошто тој туморски маркер не значи дека ако е покачен, е тоа апсолутно знак дека не знам се случува карцином, затоа што имате и состојби во организмот кои што исто така доведува до покачување на тие туморски. Воспаление, ендометриоза, било кој друг процес што може да се јави на други делови во абдоменот, не мора да е врзано со гинеколошките, знае да даде покачени вредности на CA125. Што значи дека само по назнака на доктор, не самостојно да одат да прават туморски маркери од страв. Пошто, терминот е малку звучи лошо, туморски маркер, па сега ако е тој покачен може да биде не знам што. Не е секогаш така. Да, го користиме и тој. Во
иследувањата што ги правиме предоперативни на пример и така натака. Но не секогаш и не во секој случај тоа не е само еден, да речеме, показател, значи не е дека е ќе направиме туморски маркери, опа, апсолутно е карцином. Далеко од тоа. А дали цистите и бенигните тумори може да преминат во малиген тумор? Може. Значи, колку што има оној потенцијал за раст, што една циста, например, затоа ние ги следиме. Не секоја циста априори идеме да оперираме. Затоа што не, ако е тоа така, тогаш би требало да не речем, не е тоа поентата. Знаете како, лошата работа условно земено, ако така можам да наречем, кај оваријалните карциноми, што не постои скрининг, како на пример за цервикален карцином, кој што многу често го зборуваме, таму имате скрининг метода со која што, да речеме, може да ви помогне во рано детектирање. Овдека нема такво нешто, не постои. Правени се огромни студии во светот. Пробувано е дали да речеме со рутинско зимање на туморски маркери или не знам со рутински ултразвучни прегледи и констатирано дека не знам за да се фати еден оваријален карцином, треба вие на основа на тоа што има циста или покачен маркер да изоперирате, не знам, 500 жени па да фатите еден, мислам нема поента, нема логика и затоа не постои скрининг. Но секако дека кога ќе констатираме постоење на некаква циста или формација на јајникот, ако имаме јасни показатели кои што ни укажуваат тоа дека имам јас на пример сомнение дека е да речеме ендометриоза. Ќе ја земам како една од вака релативно почеста патологија што се јавува во женска популација кои што се во основна бенигни тумори. Цисти. Има конкретни карактеристики, ултразвучни маркери кои што ми кажуваат на тоа дека да, со голема веројатност можам да кажам дека е ова ендометриоза. Секако ако влеземе да се оперираме, сето она што ќе се изоперира, се вади циста или дали аднексектомија ќе заврши како и да е, се праќа на хистопатолошка анализа. Тоа е дефинитивната потврда за тоа дали се работи за бенигна или малигна. Но да, може да имате малигна трансформација. Она што викаме условно земено, кои што се генерално бенигни тумори, кај вклучително спомнав ендометриозата, да, и ендометриозата има потенцијал да биде малигна. Имате малигна трансформација. Истото важи за другите типови на бенигни, не сите, меѓутоа постои таа опција. Значи таа можност постои поврзан ли е карциномот, односно ракот на јајниците со возраст? Еве можев да прочитам дека почесто се јавува во период на менопауза. Да. Дали е тоа точно зошто така се случува? Точно. Значи генерално земено карциномите на јајниците, речеме ако ги споредиме во однос на другите типови на карциноми, па вклучително ако издвоиме само во женската популација, да речеме е многу поредок во однос да речеме на карцином на ендометриум или во однос дури на цервикален карцином. Што значи дека или ако ги земеме да речеме карцином на дојка што е доминантен во женска популација, значи некаде на 5-6 место по честота на јавување. Што значи дека и на не знам, на светско ниво за 2020 година се потока некој околу прилика 313.000 нови случаи на светско ниво. Проблемот со оваријалниот карцином е тоа што има многу висока смртност. И за жал го фаќаме обично во касна фаза, да. За жал, кога веќе најчесто најголем број на случаите ги фаќаме веќе во напредна стадија. Затоа што едноставно оваријалните карциноми има еден многу така морбиден термин со кој што ги спомнуваат тивок убиец. Значи кога ќе појават симптоми, веќе најчесто обично касно. Сега, во однос на возрастната група, да, имате за жал може да се јават оваријални карциноми кај многу млади, дури девојчиња. Меѓутоа се поретки, за среќа. Што значи многу млади? На која возраст? 11 години, 12. Сте имале такви примери? Да, сме имале. Обично тие се во таа група на тие така речени ембрионални тумори. Знаете, има тоа е една огромна палета на различни хистолошки типови на карциноми. Но ова што го спомнавте, да, некаде максималната инциденца или преваленца, честота на јавување на оваријалниот карцином е во некој повозрастната група, значи речеме од 50-та година, 52-3 години, па до кај 60-65-та година и секако на постарата популација веќе во сениум пациентки, меѓутоа тие се возрастните групи каде што оваријалниот карцином е најчесто присутен. Изложени ли се на поголем ризик оние жени во менопауза што земаат хормонска терапија? Хормонзаместителната терапија, да. Таа го зголемува ризикот од оваријални карциноми. Знаете како, има различни студии, да. Со тешка форма на менопаузи мора да земат некоја терапија. Да, апсолутно, и затоа на тие пациентки им се зголемува ризикот за оваријален карцином. И затоа се сугерира редовни контроли, не само поглед на оваријалниот карцином. Тоа е еден од проблемите. Карциномот на дојка исто така. Карцином на дојка,
проблеми, да речеме, кои што може да ги направат хормон заместителна терапија, затоа мора да се внимава, например, пошто има тромбоген ефект, значи зголемување на такви инциденти, така е. Што значи дека меѓу другото, да, има студии кои што и ова го потврдуваат дека може да го ја зголемат, значи ризикот од појава на оваријален карцином. И обратно на тоа, па пациентки кои што во текот на животот користат контрацептива, се намалува ризикот од појава на оваријален карцином. А што е со оние кои што се лекувале од стерилитет, односно минале низ процес на инвитро фертилизација? Да, знаете како, тука исто така се многу тоа го сме го дискутирали и на клиника меѓу колеги пациентки во смисло на тоа ризикот од појава на оваријален карцином баш поради тие стимулации чести. Тука лежи причината. Знаете како, ако земате студии, има и таки и такви. Значи студии кои што кажуваат на тоа дека да, на пример, примената на одредени стимулации со цел да постигнување на овулација во третманот на фертилитет, не знам, од кломифен цитрат како наједноставниот, па до овие што се гонадотропински препарати кои што се користат за стимулација, токму причината поради која што имате чести стимулирања и овулации е една од причините за кои што се фаќа дека да, тие пациентки имаат зголемен ризик од да развијат перспективно оваријален карцином. Тоа е една од теориите зошто се јавува оваријален карцином. Почестите овулирања, лузни оштетувања на јајничното ткиво се смета дека тука лежи приказката. Ова зборам една од теориите. Точната приказка не ја знам. Имате тука и генски фактори, и други фактори на ризик. Сега посебно во период на развојот на молекуларната биологија и генетиката веќе подлабоко се навлегува во анализирањата на причините и потеклото на самите оваријални карциноми. Например, не знам, ако се сметаше едно долго време години дека карциномот на овариумите потекнува од самиот јајник, од самите овариуми, ќе појави практично имаме јасна приказка дека карциномите своето потекло им започнува во тубите. Па имате, например, дури се размислува о правец на протективна салпингектомија или вадење на тубите од аспект на да се заштити перспективно евентуално појава на карциноми на овариум. И тоа и ние го правиме. Например, пациентка оперирана се прави хистеректомија, вадење на матка заради бенигна причина, миом, например, ги вадиме и тубите. Јајниците ги оставаме, ако е млада пациентка, пошто и се потребни хормоните, ме разбирате. Сакам да кажам дека има најразлични приказни во тоа причини, етиолошки гледано, од каде потекнува карциномот и како доаѓаме до него. Ќе разгледаме уште неколку теории. Некои велат дека жените кои што не родиле дете воопшто се изложени на поголем ризик, точно. Или оние што родиле доцна. Значи запремениле по 35-та година. Сите тие се тие ризици, Зошто? точно. И од истата приказна, значи бројот на честите овулирања, значи таа се врзува, се лепи на таа теорија. Да, истото заради контрацептивата, нали? А што е со фамилиарната историја? Во семејството доколку имало некоја жена, значи мајка, сестра со оваријален карцином. Да. Но и колоректален прочитав. Колоректален, имате цели синдроми. Значи карцином на дебелото цреве поврзан со карцином на јајник? Значи тоа се синдром, така наречен Линч синдром се нарекува, терминолошки. Каде што покрај тоа, освен тоа што постои ризик од појава на колоректален карцином, карцином на тело на матка, карцином на овариум. Значи таа е така група. Постои одредени се врзува со постоење на одредени мутации во одредени генски секвенции, сега да не оптеретувам, и практично се фаќа дека добар дел од пациентки што имаат, да речеме, колоректален карцином, посебно на млади години. Тоа што и колоректалниот карцином си има, да речеме, со инциденца на јавување во покасните години најчесто, меѓутоа ако на помлади години се појави колоректален карцином, тоа е аларм, меѓу другото конкретно кај женска популација, дека може да се работи за Линч синдром. И тие пациентки обично ги праќаме на генски исследувања. И сме имали случаи пациентки со Линч синдром потврда. Еден од тие, да речем, такви што се поспецифични случаи. Инаку, да, она што го споменавте, да, постои таа поврзаност, нечем во смисол баба, мајка, значи по женска линија од прво колено, да речем, ќерка, сестра. Точно. Постои, па посебно таму каде што ќе се потврди така наречени тие брака мутации или БРЦА1, БРЦА2. Тоа сакав следно да ве прашам, тоа се значи мутации кои што се поврзани со карцином на дојка. Примарно, да, точно, но се јавуваат и веќе во протоколите ако ги земеме што се прават и кај оваријални карциноми е меѓу другото must do или обврзно да се направи меѓу другото и брака статусот на пациентката. Се прават испитувања кај нас? Се прават. Точно, да се прават. Значи, карцином на дојка, да, апсолутно. Да си ги знаеме тие мутации доколку ги имаме. Да, посебно па ако има оптеретување фамилиарно, ако некој во фамилијата
зборам од таа женска линија имала веќе таква ситуација. За дојките посебно апсолутно. Истото важи за оваријалните карциноми. А жена што имала, да речеме, карцином на дојка, Да. правите веднаш исследување и каква е состојбата со овариумите, Тие со пациентки, ениците? да, тие се посебна категорија на пациентки кои што се третираат од карцином на дојка во склоп на следењата кои што ги имаат пациентките после операциите на дојка, на онкологија и онколошкиот третман, затоа што тука не само оваријални, не само за овариумот, него и следењето за ендометријалниот карцином, за промени на слузокожата заради третманот што го примаат тие антиестрогени, не знам, тамоксифен е најчесто така познат. Ние ги следиме и ги пратиме пациентките. Да, во добар дел од тие пациентки завршуваат со на крај со кастрација, меѓу другото, односно отстранување хирушко на јајниците, посебно ако се појавуваат одредени патолошки промени на јајниците, дури и цисти кои што се хормонски активни, затоа што кај таа пациентка е битно да немате стимулација хормонска, посебно ако се работи за карцином на дојка кој што е естроген позитивен, гестаген позитивен. Она е сеставана терапија која што треба да го сопре тој циклус, но и покрај тоа може да имате активирање на овариумите конкретно, па правиме така наречена кастрација на хирургија. И да, кај некоја група пациентки, посебно ако се брака позитивни, апсолутно се сугерира вадење на јаниците и на матката. Што е дефинитивно една тешка одлука, бидејќи едната и другата состојба си носат Се согласувам точно, али потешкоти со себе. А што е со покачената телесна тежина? И таа на некаков начин е во сите тие се ризик фактори, корелација со да, обезитетот, значи генерално ракот на јаниците. Кога зборувам, да. Обезитетот генерално како пандемија би ја нарекал на светско ниво па и кај нас, покрај тоа што носи еден куп други проблеми врзани со здравјето, пред се на кардиоциркулаторниот систем, пред се, секако дека е во како состојба ризик, еве меѓу другото за ендометријален карцином, па и за оваријален карцином. Значи студиите тоа го потврдуваат, не знам, со body mass index високи над 32-3 и така натака. А дали и самиот исход од операцијата, да речеме, и од лекувањето, исто така се усложнува доколку телесната тежина кај жената е зголемена? Секогаш е тоа така. Значи, операцијата кај пообезни пациенти генерално, па и кај пациентки, секогаш е по-комплицирано од аспекти на значи, технички гледано, сакам да кажам, во текот на самата интервенција, опоравувањето е потешко кај тие пациенти. Значи, се оди по-тешко, по-комплицирано. И секако ризиците, дури и после операцијата, за постоперативниот ризик од компликација е поголем. Да проговориме за симптомите што ги дава оваријалниот карцином. Дали се карактеристични, типични, препознатливи? Па не, тоа е проблемот. Затоа немате некој типичен симптом кој што би ве Ниту еден? упатил на тоа дека не, сите тие се некои неспецифични симптоми. Не знам, од нелагодност во стомакот, честа континуира, чувство на подуеност. Некојаш врзано повеќе со, ке помислите дека е нешто проблем со гастроинтестиналниот тракт. Значи нема конкретни некои специфични болки, некои неспецифични ќе се појават, ќе се изгубат. Сега ако го кажеме специфичен, нели тие пациентки обично може да дојде до губење на апетит, дури и слабење. Или веќе ако дојде до таа ситуација да после се почнува да се јавува така наречен асцит или вода да се собере, народски кажано во стомакот, што е веќе состојба показател за веќе поднапредната фаза на болест. Многу пациентки мислат дури дека се дебелеат. Зголемува телесната маса, им се зголемува стомакот, не ни помислува дека може да биде така нешто. Така да затоа нема специфични симптоми некои. Нема. А при преглед на ехо, јасно е видливо што се случува? Некогаш да. Некогаш да. Но некогаш и не? Но не, некогаш и не точно. И затоа ги бараме овие дополнителни инвестигации, знаете. Значи, за да може ние да бидеме со поголема сигурност дали кај таа пациентка ќе се одлучиме за априори оперативен зафат или не. Затоа што, знаете како, пошто станува збор за болест со која што, навистина, кој во напредна стадиум, стапките за преживување се многу помали. За разлика, да речеме, од другите карциноми. И затоа тука е многу битно да се направи проценката, пошто се уште првата борбена линија во борбата со оваријалниот карцином е хирушкиот зафат. Односно, така наречената максимална циторедукција. Значи, веќе ако ја оперирате пациентката, да направите максимално отстранување на туморското ткиво и метастаски депозити, доколку може да ги доведете до димензии не поголеми од 1 сантиметар, за да може хемотерапијата што после тоа следи да има ефект. Инаку воспротивно, знаете како, се порано многу и се случува се уште некојаш да влеземе со
пациентка на операција да ја отвориме пациентката и да се најдеме во една незавидна ситуација, да сватите дека вие всушност и не може многу хирушки нешто да направите. Затоа што ако има проширени депозити метастатски, не знам, по црева, по другите органи, кај што вие реално не може да ги извадите сите органи на жената, ме разбирате? Не може ништо да направите. И сега затоа имаме ние друга една метода, хирушка, лапароскопија, таму каде што може. Кај тие пациентки имаме една добра серија на такви пациентки. За среќа од аспект на тоа што сме успеале да се влезе со лапароскоп, со камера, значи не да ја отворите пациентката, пошто сето тоа го усложнува после тоа закрепнувањето на пациентката. И да со лапароскопијата да процените каква е состојбата. Многу битно. И да земеме доволно е само едно парче две, да ја потврдиме хистолошки дека се работи за карцином, да видиме дека тоа е авансиран случај и дека во тој момент, ако ја влеземе класично да оперираме, не може ништо да направиме. Но можеме нешто да направиме друго. Да имаме хистологијата, таа пациентка да ја пратиме така речена сендвич терапија се нарекува. Да ја пратиме над примарна неоадјувантна хемотерапија, да помогне хемотерапијата во санирање колку толку на примарниот процес, па во втор акт да ја отвориме пациентката и да го направиме она што го реков максимална циторедукција. И такви пациентки имаат далеку поголеми шанси за преживување. Врз основа на хистолошкиот наод, можете да процените каков ќе биде прогресот на болест или пак резултатот од лекувањето? Има ли различни типови на карциноми на јајници кои што имаат различна прогноза? Има, да, секако. Хистолошкиот резултат исто така многу питен, затоа и го бараат и онколозите за да знаат кој тип на хемотерапевтици да се применат. Од аспект на хирушкиот дел, значи повторно кој сака некој тип на максималната циторедукција. Тоа е првата борбена линија. И сега оној другиот дел каде што треба да се делува на друго ниво, на клеточно ниво, де факто цитостатската терапија што ја користиме токму со таа намена, нели? Тука е битно хистолошкиот наод, типот на карциномот. Значи имате секако поагресивни карциноми кои што се априори лошо диференцирани карциноми, на пример, кистан, така наречени. Не знам, најчести карциноми се тие епителни серозен тип на карциноми. Тие се 70% од карциномите на овариумите се такви серозни. Поретки се тие, да речеме, муцинозни и така натака, и други хистотипови, каде што повторно третманот на хирушки зависи од максималната циторедукција, а хемотерапијата треба да ја надополни хирушката терапија. Имаме ние случаи на пациентки кои што и по неколку пати се оперираат. Ја мислам, таа пациентка мислам дека починала после да не речам можеби 14 или 15 години со авансиран карцином на овариум. Првичната операција напредна стадиум беше хемотерапија, втора операција пошто направи рецидив. Дали 3 или 4 оперативни зафати имаше таа пациентка, но живееше 17 години со авансиран, со авансиран карцином кој што априори има лоша прогноза, лоша стапка на преживување. Меѓутоа имаме и такви, да речем, сепак ги кажувам, успешни приказни. Ке ги поканиме гледачите да се вклучат од овој момент во денешната Телма амбуланта и ве заборавивме да кажеме дека денеска имаат можност да постават прашање поврзано со темата на која што говориме. Доцент доктор Игор Алуловски, субспецијалист по гинеколошка онкологија, е во студиото на Телма. Споминавте дека ова е прилично тешка болест. Да. Сигурно е тешко да соопштите и на пациентката. Апсолутно, тоа е другиот дел од... Особено ако немала некои значително изразени симптоми и проблеми и одеднаш добива сериозна диагноза. Да, за жал. Значи, знаете како, секој што ќе дојде да се прегледа, нали, никој не доаѓа со идеја дека можеби да се работи за такво нешто. Да, некаде можеби доаѓаат се сомневаат, стравот, нали, превлада, посебно па ако имале некој близок во семејството со слична проблематика, нали, апсолутно, тоа е човечки, не може да избегате од тоа. Да, секогаш оној моментот на соопштувањето е, пак кажувам, другиот дел од работата што треба условно земено докторот, хирургот да ја соопшти на семејството и на пациентката. Тоа мене лично, конкретно и сите, дали колеги кои што тоа го работиме, знаете како, од една страна треба да ја задржите сепак на некоја дистанца доктор-пациент. Но не можете секогаш да ги спречите емоциите, ние сме луѓе. Значи имаме посебно ако, нали, се работи за помлади
помлади пациентки, секоја што е многу и болно и страшно. Реакцијата на фамилијата, реакцијата на пациентката. Но сето тоа едноставно нели мора да се каже. Јас мојот став е секогаш во тоа дека треба пациентот да му се соопшти, да биде информиран апсолутно за тоа што се случува, да објасниме се што можеме да објасниме, максимално колку што можеме да објасниме за да го разберат и секогаш, ама апсолутно, значи јас често пати се соочувам со тоа прашање, знаете, она добро докторе, уште колку ќе живее пациентката. Јас викам тоа прашање не ми го поставувате. На тоа прашање не можам да дадам одговор. Затоа што работите се многу индивидуални. Да, ние како доктори се повикуваме на статистики, на бројки. Тоа нас ни помагаат во работењето во смисла да знаеме кој правец да ја тераме работава. Но статистиката е едно, за пациентот е 100% тоа што му се случува. И затоа е тој индивидуален и натака и оди терапијата, па вклучително и за карциномите, генерално на индивидуализација. Секој пациент вика персонализација, персонализирана медицина. И затоа на тие такви прашања не давам одговор. Така, и не треба да се дава. И не треба апсолутно, тоа не апсолутно не. Бидејќи некогаш ќе се врзува да тоа што ќе го слушнат. Тоа не. Имаме гледач на линија. Добар ден за него. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав до вас во студиото и до докторот. Благодарам. Ќе бидам кратка. Каде се најдува докторот, во која клиника може да се најде и дали ќе може да дојдам на еден разговор со него? Така, ви благодарам. Оперирана сум од на дојка, квадратоктомија имам, сакам да... Нема проблем, Добро, ви благодарам за вклучувањето. Значи, јас работам на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство во Скопје, клинички центар Скопје Мајка Тереза, како да кажам. Значи, можете да ме најдете секој ден или конкретно по-прецизно кога имам амбулантен ден, секој петок ми е амбуланта, така наречената онколошка амбуланта, каде што работам од 8:30 часот до 11:30 до 12:30. Тогаш оприлика ми е тој амбулантен ден или генерално можете апсолутно во било кој ден да дојдете, само да не сум евентуално влезен на операција, меѓутоа генерално ето кога ви е денот за амбулантен ден е најдобриот момент евентуално за преглед. Колку често правите операции на јајници кај нас? Вака сега, значи таа статистичка бројка на пациент на колку на годишно ниво можам да кажам таа бројка за цела територија на државата не би можел, пошто тука сме малце тенки со тоа околу тие бројки проценти, меѓутоа на клиниката за гинекологија и акушерство сите стадиуми, значи кои ти кажам од први стадиум до некогаш и за жал четврти стадиум на болеста, фала Богу, поредко ги фаќаме, имаме околу 60 на пациентки годишно, од прилика. 60 на пациентки со оваа патологија. Зборам за карциноми. Не ги ставам тука оние другите цисти бенигни, тоа е поголема бројка, меѓутоа конкретно со дијагноза потврдена оваријален карцином, околу 60 на пациентки годишно. Во споредба со светски рамки, што значи тоа? Па, окей, тој стои тој тренд, така да го наречем, пошто оваријалниот карцином секако зависи, има поврзаност, значи како што го со возраста, дури прават таму каде што можат големи популации во Северните американски држави, дури и расна инциденца, разлика во зависно од расте, дали е бела, црна раса, хиспано. Да, ја и таков некој податок најдов етничките карактеристики исто така најмалку има ваков карцином во Јапонија, најниска е застапеноста, најмногу во скандинавските земји. Точно, Европа. Европскиот континент од таа бројка на светско ниво 30% од паѓање карциноми на јајници на европско тло. Аха. Нема објаснување, претпоставам за тоа. Веројатно се прават некакви студии, не ги знам точно зошто е тоа така, конкретно, меѓутоа има, секако мора да има некаква причина зошто баш. Пазите, 30% не е тоа мала број. Тоа е огромен процент. Огромен процент на оваријални карциноми доминантно да се јавуваат на европско тло. Уште двајца гледачи ќе се вклучат во денешната емисија, ќе им дадеме предност. Добар ден за првиот од нив. Ало. Добар ден, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Имам едно прашање до доктора, поздрав многу за повелете. Имам внука, има болна менструација
Пред да добие менструација има страшни болка, стомах ја боле, нозите и се укочат, мускулите од коленото надоле, кожата и стане бледа целата. Тоа трае неколку саат, два, не знам. И напие се нешто бруфен и пројди, рекли, беше на лекар, рекли нешто хормонски. Те кој ќе родиш, ќе се оправе. Па ве молам нешто да ми кажете, има многу мака. Совет. Некаков совет. Да, Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, докторе. Дисменореа, станува збор, значи опрашање или проблеми тие значи болни менструации, што е не разбрав пошто ми кажа возраста, веројатно се работи за помлада особа. Значи е релативно честа. Повеќе или помалку кај сите пациенти постои таа нека болка што е склоп, да речем, во самиот процес како се случува целата работа. Да, кај некои се може да бидат многу силни тие менструални болки и дури екстремно до ситуации дури да колабираат од болка. И тоа се случува посебно кај млади девојки, па посебно кога се значи во тие првата година од циклусите, тоа го доживува доста болно. Значи во секој случај би требало да се направи преглед, значи да се види што, пошто да, може да е во позадината да лежи најчесто онишиката, хормонски е тоа, да. Или може би да се види да нема некаква причина зошто се јавуваат тие болни менструации. Најчесто е тоа што и го рекле, дека се работи за некаква хормонска ситуација и да ако остане бремена ќе ти помине. Знаете тоа зошто се вика остане бремена ќе ти помине. Затоа што со бременоста прво се менува комплетно, самата состојба слика, органот се менува, органите се менуваат. И некогаш да, навистина после забременување и породување се стабилизира и се нормализира. Тоа и веројатно има и со одредените анатомски промени кои што ги доживува утерусот, матката конкретно, со самата бременост. Затоа е тоа се спомнато остани бремена, па ќе ти се среди. Убаво што да ми го појаснивте тоа. Тоа е една од објаснувањата. Има една од објаснувањата. И секако хормонскиот момент да се види, да. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Јас ќе го замолам да го намали тонот на телевизорот, за да можеме нормално да комуницираме и да го слушнеме прашањето. Бидејќи слушам ехо. Добар ден. Добар ден. Сега ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Јас ќе замолам само да режија да ја објаснат на гледачката на каков начин да се вклучи. Јас одам на следното прашање, а гледачката нека се вклучи веднаш по него. Постои ли можност, докторе, пациентка со карцином на јајникот, сосема да се излекува од овој проблем? Да, значи секако апсолутно тоа. Иначе, зошто би го дискутирале се тоа ако немаме надеж, условно кажано, или дека работиме на тоа да имаме излекување. Повторно ќе кажам, многу е важно стадиумот на болест има ефект. Некогаш и ги фаќаме во многу ран стадиум, некогаш и дори како случај наод. Влегуваме да оперираме на штиката, начално бенигна циста, па ќе се покаже дека таму некаде почнало нешто да расте. Ме разбирате? И тие се успешни приказни. Тука е завршена приказната. Да, секако дека имаме ситуации каде што ќе имате добар исход, добар ефект од оперативниот зафат, добар ефект на хемотерапијата и тие пациентки може да ги кажеме условно кажем, секогаш постои ризикот од рецидив, знаете. За жал, еднаш заболен пациент од карцином, се не би го рекол да тоа стигма, глуп ми е терминот, нали? Меѓутоа ја носи диагнозата со себе. Се смета за хронична состојба поново? Апсолутно, да, точно. Точно се смета за хронична ваква состојба, но сакам да кажам дека токму поради тоа тие пациенти се на посебен режим условно земено на следење, регуларни контроли, прегледи, почести да речам, за да токму се фати на време доколку се јави некаков рецидив. Оваријалните карциноми се многу голем проблем веќе на глобално ниво, тоа го дискутираме. Сега да, за жал ние се уште може треба да се расправаме со цервикален карцином кој што во добар дел од развиениот запад да го нечеме е решен проблем. И они веќе се фокусираат на тоа да се третира и оваријален карцином, не знам, ендометријалниот карцином и така натака, со изнаоѓање на нови методи, начини, хемотерапевтици, различни типови на имунолошка терапија и така натака, се со цел да се продолжи животот на овие пациенти, не само хирушкиот дел. Се испитувањата на генетско, на молекуларно ниво да се најде причината да навремено вие може да интервенирате. Така да
тоа се развива секако. Се развива науката, да, оди напред со брзи чекори, така што може да очекуваме наскоро Па, сега, и некои нали, такви тестови, да се надеваме Боже дека мој, да. дека превенцијата ќе биде всушност. Да, се оди кон тоа да има начин, многу е битно ако вие навремено фатиме, ако јас знам навремено дека да постои таму ризик да се појави нешто, може да се интервенира на време. Тоа е во суштина идејата на превентивата, нели? Да видиме дали гледачот сега може да се вклучи. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме Добар во ден. програма, сте повелете. Поздрав до докторот и до вас во студиото. Добро. Се работи за керка ми да прашам, има 29 години, со нередовна менструација. Така? Да, Да. добро. И има при предменструален циклус и се јавува циста и кажува дека пука тогаш. Но има и диагноза дека има полицистични јајници. Ако може докторот да ми објасни нешто повеќе за тоа што да Така, правиме, ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија Полицистични јајници. Мислам дека тоа, докторе, вара една цела Тоа е емисија. башка приказна, апсолутно. Тоа е, значи, исто така, нели, проблем посебен, пошто многу често доаѓаат пациенти кои што, нели, ќе дојдат, ми рекоа имам полицистични јајници. Не значи полицистични јајници, ние често пати на ехо, него не е тоа грешка, меѓутоа во описот ултразвучен, значи ги опишуваме на полицистик лайк, значи полицистични јајници кои што наликуваат. Имаат конкретна карактеристичен изглед тие јајници. Значи како бисер на грлица, во грлица се наредени тие фоликули што ги зборуваме. Меѓутоа едно е полицистични јајници Што ултразвучно, наликуваат на друга е полицистичен Диагноза. синдром на полицистични јајници. Тоа е метаболен синдром. Таму имате мал милион други промени, не само јајниците, и ехото е дел од приказката. Покрај тоа што има јајникот таков изглед, не значи дека пациентката има синдром на полицистични јајници. Не, тоа сакам да го кажам. Тоа е клучно, тоа е да тука да се направи дистинкција. Значи, така да ова што праша гледачката прашање, да, апсолутно секако, значи треба повторно се, нели, немаме ниту време, може да објасниме што се треба да се направи. емисија на таа За тема. полицистичните јајници тоа е сосема друга приказна за синдром на полицистични јајници, да се разбереме. А ова, да, треба да се направи преглед. Може да се работи за повторно што кажам да има девојката ановулаторни циклуси, да се види хормонска причина зошто ја така реагираат лицето, или да се испита да можеби навистина не се работи за ова што го зборувам јас, синдром на полицистични јајници. Значи треба да се направи малку подетален преглед, да, испитување за да може да се каже дали гинеколошко навистина. или ендокринолошко, само што Значи тоа е комбинирано. Гинеколошки обично доаѓаат првично гинеколошки. Добра. Меѓутоа понатака тоа е мака мултидисциплинарно, ако се потврди дека се работи за ова што го ја кажам, кај нас сите на клиниката си има посебно оделение кое што се занимава со адолесцентна, нели, гинекологија, што најчесто се јавуваат овие проблеми. Имам фантастични колеги кои што си го работат тоа онака на што се на дневна основа. Но секако треба да се направи преглед за да се каже за што точно станува збор, за да не се вадат луѓето непотребно од памет, нали, одма прашање па ќе можам ли да останам бремена, па што е, опак треба ли да се оперирам. Низа дилеми. Има мал милион прашања. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало. Повелете во програма. Добар ден. Добар ден. Имам една молба до докторот. Може ли повторно да ни дојдете како гостин да уживаме во вашето изнесување на проблемите? Ви благодарам многу. многу. Да, ви благодарам што се јавивте и сосема се согласувам со вас. Еве веднаш од мене уште една покана, докторе, за уште едно гостување. Благодарам, да, мислам. Секогаш е задоволство да се направи емисија со вас, бидејќи на многу јасен начин сите работи ни ги појаснувате. Драго ми е што можам, нали, пошто една меѓу другите работи, освен, нали, она основната дејност да лекувам, јас генерално докторите, има не други оддел, значи да и едукација, не би го нарекол едукација, мите подигање на свеста. Така и кога разговаравме кога се договаравме за емисијата, така тргна и, нали, приказката, дека од 8 мај, значи што е светски ден за подигање на свеста за оваријален карцином. И така дојдовме, нали, до разговорот да разговараме за една тема, пошто некако многу често ние се фокусираме во емисиите и овдека, па и на други телевизии, други колеги, да, цервикален карцином, да, тоа е битно. Она што ја кажувам, наистина е жалосно. Срамота за превентивилна болест да зборуваме за такви високи бројки кај нас. Но не треба да ги заборавиме и другиве карциноми. Се они се поретки, меѓутоа оваријалниот карцином е многу посериозен.
Затоа редовни гинеколошки прегледи. Тоа секако останува, да, и да водат сметка пациентите некогаш ако дури да се посомневаат, пошто нема специфични симптоми, ама чувство на подуеност, нелагодност во стомакот, во мала карлица, дека сметаат дека нешто стомакот неспецифично им се зголемува, нека направат преглед. Може проблем со мокрење да се јави? Некогаш да, може, меѓутоа не е секогаш специфично. Некој помеѓу менструации, нешто такво има? Обично тоа секако во менопауза појава на било какво крварење од генитален тракт апсолутно веднаш на преглед. Да не се чека. Апсолутно, пошто тоа може да биде знак не толку за оваријален, меѓутоа за ендометријален карцином, например. Или нешто што бара исследување секако, да не се остава за покасно. Има време, не е ништо. Аха, добро, па добро и на комшиката слично и беше, па не знам, немам време, да најдат време за еден гинеколошки преглед сега. Да најдат време за себе. Тоа е многу важно. Така е. Ви благодарам уште едно за гостувањето во денешната тема Благодарам амбуланта. на вас, секогаш ми е драго. Почитувани, тука го закружуваме денешното издание. Ви посакувам да имате пријатен ден. До гледање.